Во текот на годинава се очекуваа нови волонтери на мировниот корпус кои ќе работат во рамките на програмата за унапредување на наставата по англиски јазик и развојот на заедниците. Целта на обуката е да презентираме различни интерактивни наставни методи кои што наставниците понатаму можат да ги употребат во наставата по англиски јазик. Овие промотивни настани ги организираме со цел да ги информираме училиштата и наставниците по англиски јазик за можноста за да аплицираат за волонтер на мировен корпус. Моментално имаме отворен повик каде што сите училишта можат да аплицираат, основни и средни училишта, за волонтер на мировен корпус кој што би работел 2 години во текот на наследните години, во период од 2 години. Мировен корпус во Македонија соработува, програмата за наставата по англиски јазик е поддржана од Министерството за образование и наука на Република Македонија, и генерално настанот денес како што го организиравме беше поддржан и од Министерството и од Општина Густевар. Мировниот корпус е основан во 1961-та, а во Македонија е присутен од 1966-та година.